Новиот минималец го расчистува патот кон нови покачувања во јавната администрација. Денеска од УПОС излегува со барање на оваа тема, укажувајќи дека има нова ситуација која треба да се решава со пари. Владата, заедно со измената на Законот за минимална плата, во скратена постапка да направи измени и на посебните закони кои ги регулираат платите на вработените во администрацијата и правосудството, на начин што вредноста на минималната плата да биде земена како основна плата, а и сите вработени да имаат одредени бодови за ниво. На овој начин, ниту еден вработен во администрацијата не би бил на минимална плата. Доколку ова не се направи, вработени во повеќе различни категории и тежина на работа ќе земаат иста плата, што според УПОС е недозволиво. Затоа, ако владата не пристапи кон скалесто покачување на платите, работниците од јавната администрација излегуваат на улица. Синдикатот на УПОС ќе биде приморан да ја активира одлуката донесена на претседателството на синдикатот на УПОС во месец ноември и незадоволството на вработените да го изрази преку одржување на протести или други форми на притисок за други форми на штрајк. Со идентични барања излегоа и од СОНК, предупредувајќи дека во градинките дури 10 групи на различни работни места со различни бодови ќе земаат иста плата.